29. издание на Хорскиот фестивал Техо ќе се одржи во недела на 20. септември во Духовно-културниот центар Кирил Пејчинович во Лешок. Поради пандемијата истиот ќе биде организиран согласно протоколите за заштита. Хористите од земјава ќе настапат на сцената, додека гостувањето на странските хорови ќе биде онлайн, со цел да се продолжи меѓународниот карактер. Оваа година фестивалот ќе биде ради коронавирусот и пандемијата кој што го зафати целиот свет. На 20 во еден ден, ние го одлагавме во јуни, требаше да биде фестивалот, но за да го реализираме фестивалот, успеавме и со согласност на хоровите учесници, а исто така и со согласност и спрема протоколите кои што се востановени, фестивалот ќе се одржи во овој простор, во Духовно-културниот центар во село Лешок, се разбира, почитувајќи ги сите протоколи кои што налагаат заштита и безбедност на сите учесници на фестивалот, а исто така и самата публика. Техо годинава е посветен на православната духовна музика. Концертите ќе се одржат во два термина, во 13 и во 18 часот. Првиот концерт ќе биде во 13 часот, ќе настапи еден детски хор кој што негова православна духовна музика, тоа е Свети Кирил и Методи од Велес, под диригентство на Веселинка Маджарова, потоа еден хор од, мешан хор од Косово, од Пеќ, со видео настап, женски хор Кристина Морфова, наш стар познаник, пред две децении биле, вот ето во овој хор, настапувале, извонреден хор, кој што има светска слава, под диригентство на Тања Никлева, и во овој дел на првиот концерт ќе настапи професионалниот хор Про Арс од Скопје под диригентство на Сашо Татарчевски. Потоа изгледува имаме една новина оваа година, а тоа е од лиговната работилница на магистер Славчо Максимовски, тука во предворието на оваа концертна сала, и попладнето во 18 часот, исто во оваа сала ќе биде вториот концерт, на кој што ќе настапи хорот, градскиот мешан хор од Охрид, под диригентство на Бурим Хидри, исто со православна духовна музика, потоа академскиот хор од Ниш, под диригентство на Зоран Станиславлик, и овој хор неколку пати учествувал на Техо, градскиот женски младински хор Менада, потоа хорот Розафа Експресион од Скадар Албанија со видео настап, и мешаниот камерен хор Рождество на Пресвета Богородица од Скопје под диригентство на Андреј Наумов. По завршувањето на хорскиот фестивал во предворието на Црквата Пресвета Богородица ќе биде одиграна монодрамата Чај со рум.